Денес во просториите на општина Василево ни се присутни спортистите, најистакнатите спортисти од територијата на општина Василево. Мене ми е гордост и чест што имаме спортисти кои ни претставуваат како општина. Меѓу нив имаме и учесници кои учествуваат и на светски и на европски првенства. Се надевам дека и во иднина тоа ќе го продолжат. Ние како општина секогаш издвојуваме значителни средства за поддршка на спортот, за да можат тие да учествуваат на сите вакви натпревари и манифестации, а се надевам дека во иднина и ќе бидат уште поуспешни и ќе имаме меѓу нив потенцијални репрезентативци кои ќе ја претставуваат не само општина Василево, туку и државата Македонија. Од екипните спортови овде ни се присутни тренерите на фудбалскиот клуб и одбојкарите на младинската екипа на одбојкарскиот клуб Сушево, кој неодамна го освои третото место на државното првенство во Република Македонија. Тие се добри потенцијални играчи за сениорската екипа на одбојкарскиот клуб Сушево и ние всушност тука ја гледаме и еднината на овој одбојкарски клуб, бидејќи сите тие натпреварувачи претежно потекнуваат од нашите населени места, односно од населеното место Сушево. Јас се надевам дека тие во иднина со труд, со работа ќе бидат уште поуспешни, ќе освојат не трето место, туку ќе освојат и прво место во државното првенство одбојкарско и другите спортисти кои се натпреваруваат во поединечни конкуренции. Имаме овде кикбоксери, имаме атлетичари кои успешно ја претставуваат општина Василево и се учесници и на европски и на светски првенства.